Подземни води ја отежнуваат изградбата на пречистителната станица во Кочани. Ова е главниот проблем со кој фирмите изведувачи се соочуваат деновиве и за кој мора да бараат, народски кажано, решение во од. Работите течат по представената динамика и воедно малку се јавува проблем околу тие подземни води кои што се со голем интензитет и што гледаме со поголем број на пумпи да ги совладаме и така да течат нормално сите градежни работи. И покрај ова, работите за изградбата на пречистителната станица се одвиваат без застој, а сите пречки за сега тековно се отстрануваат. Ова е констатацијата на кочанскиот градоначалник Ратко Димитровски при денешниот увид на текот на градежните работи кај Мојанци. Забележуваме дека состојбата е работна, забележуваме дека механизацијата е вклучена целосно. Изведувачот ВТЕ со подизведувачот Жикол ја мошне квалитетно извршуваа својата работа и оние почетни проблеми кои што ги имаат со подземните води, со ниското ниво на водите, ги решаваат, иако со тешкотии ги решаваат и спрема нивните кажувања очекуваат да се задржи динамиката која што е дадена во динамичниот план. Изградбата на пречистителната станица во Кочани е еден од капиталните проекти на оваа општина. Инвестицијата е 20 милиони швајцарски франци, а парите се обезбедени од швајцарскиот државен секретаријат за економски прашања. Заштитата на водата кај Кочани е од исклучително значење, зашто овде се собира најголема концентрација на отпадни води, главно од препаратите со кои се третираат оризовите полиња.